Што подразбирате под слободата на изразување, медиумската слобода и активизм? Значи, слобода како збор апсорбира во себе премногу работи што на еден човек, на една индивидуа му значат. Само еден прост пример. Ако немате слобода да изберете што да јадете денеска, вие имате проблем, тоа се чувствувате нелагодно. А не да збориме за сите останати работи. Слободата на изразување е фундамент во едно општество. Без слобода на изразување немаме демократија, немаме демократско општество, немаме слободни граѓани. Таа е темел на општеството, на државата која што функционира и која што сака да напредува. Без нејзе немаме слободни граѓани. Без слободни граѓани имаме еден чаробен круг, значи кој што не врзува во една окованост. Кога имаме окови, тогаш не сме слободни. Како што на крајот голубот е во кафес, а секогаш чезне за да летне на слобода. Така е и со слободата на изразувањето. Каде се вклупува тука активизмот? Македонија како општество, демократско ќе речам, иако не ги има сите атрибути на тоа во изминативе 27 години, а секогаш патело недостаток на слобода од нешто. Без активизам, без тенденција да се постигне тоа, не можело да се дојде до ова ниво до кое што сме. Не е дека е тоа нешто вау, меѓутоа сепак значи нешто. Да не бил активизмот, неке сме имале тоа што го имаме сега. Активизмот значи активизам во слободата на изразувањето кај медиумите, борба на новинарите за да имаат слободно изразување. Активизм значи борба на граѓанските организации да се изборат пред институциите на системот, пред власта која и да е, да обезбедат граѓаните да можат слободно да ги побараат и да ги добијат своите права. Без тоа немаме слободни граѓани, немаме слободна држава, немаме слободно општество. Само со активизам во општества како македонските можеме да дојдеме до едно задоволително ниво. А на кој начин ги поддржувате и промовирате слободата на изразување, медиумската слобода и активизам? Апсолутно, јас секогаш се согласувам и поддржувам слободно изразување на што и да е, слободно дебатирање, слободно искажување на став по сите прашања кои што се битни за некој граѓанин, индивидуа, или за битни се за група граѓани, или битни се за целото општество. Ако некој се обиде вас да ви ја затвори во наводници устата за некое прашање, тогаш јас ќе се борам со сите мои сили тоа да не ви го да не ви биде спречено, или што би рекол Волтер, ја можеби нема да ве се согласам со вашето мислење, но ќе сторам се да не ви биде забрането тоа вие да го искажете слободно. Дали некој што се соочиле со притисоци, закани од политичките и бизнис центрите на моќи, како сте се справувале? Сум се соочувал и можам да кажам, нека звучи субјективно, имам многу висока точка на топење, до сега не сум ја дознал која ми е. Значи, сум се спротивставувал со отпор, со тоа дека јас или ќе го направам тоа како што сметам, или воопшто нема да го правам тоа. Ако сакаат, бидејќи сум новинар, можам да кажам целиот мој живот, ако сакаат да има држач на микрофон или подпишувач, односно позајмувач на име и презиме или иницијал, нека избира друг. Јас сум име и презиме, идентитет во новинарството и досега за тоа сум се борил, сум се залагал и сум бил. Некој пример да наведете? Работев во една национална телевизија која што зборам за пред 2-13 години, која што во сиве овие години наназад беше обележена со како строго тврдо провладина телевизија. Јас на одговорните луѓе во таа телевизија на високиот менеджмент и раководство, уште првиот или вториот месец како дојдов таму, им кажав една работа. А тоа е дека тие можат да ми симнат прилог, да не ми пуштат прилог, да не тераат друг колега место мене да го работат тој прилог, но ја имам право, ако од мене биде побарано да се стави нешто во текст што не било како што било, јас да не се потпишам позади тој прилог и нема никош да отстапам од тоа. Што се е потребно за во одбрана на медиумската слобода, слободата на изразување и активизмот? Крв, пот и солзи е, звучи многу онака
партизански, така да се изречам. Ние сме 21 век сепак, меѓутоа според некои манири на несување, за жал сме се уште средина на 20 век. Мислам дека тоа ќе ни треба уште многу. Искрено се надевам дека замина времето кога требаше крв, кога мислам на крв, мислам буквално на крв, на физичко наследство врз носителите на слободата на изразувањето, на затворени новинари или на активисти граѓански. Искрено се надевам дека, како што реков, тоа време е завршено, но никош нема да престане времето кога ние мора да се бориме секојдневно, тоа да оди со чекори напред или да се качува на повисоки скалила.